ga slušam, muzika nema povredu va nikoj i ništa. Zdravo, ja sam Denison, jedna guljama umetnička duša, mi je spolnova umetnost da je sve što je povrzano sa nje. Interesiram za tanc, pijenje, piano, drama i literatura i makedonski jazik. Cijelite se roje, svekoj den za noć, zada ima meće, dovoljno za site. Pčela ta je srekja, zdravlje polna vrekja, pčela ta je život naš za mnogo leta. Дени, толку специјална колку што е во нашите животи, е родена за да ги освестува и подсетува луѓето кои се најважните работи во животот и токму на тоа ме научи и мене. Јас во незиниот живот влегов како незина наставничка, ама најголемите лекции ги добив токму од Дени. Мојата соработка со Сузана е најубавото нешто што можам да кажам дека ми се случило од кога сум жива. Таа е толку храбра, таа е толку свесна за сите нешта околу неја, има еден вградено чувство на емпатија, на човечност, да се грижи за сите луѓе кои што се во некоја лоша состојба или во немилост, што на секаков можен начин таа докажува дека не постои пречка која може да ја спречи. Доколку би имала можност да им напишам писмо до државата колку е потребно они да си ги уклучат мозоците да мислат и на нас, кои нагледа. Љубовта е она која што мене ме движи, ако престане љубовта, јас нема зашто да живеам. На младите препорачувам да се борат без оглед на нивните мани и предности, да го кажат свој јас гласно и да не се срамат од тоа што се треба сите институции да се присапне, за да можеме и ние малку поинаквето од другите да ги посетуваме и да се дружиме во нив.